Зоран Милевски, викан Кичеец, бил сведок на обвинителството за рекет, кога случајот бил во предистражна постапка. Што се случило за потоа да стане осомничен, останува дилема. Тогаш прв пат имал средба со обвинителката Вилма Русковска. До завршување на истрагата со Русковска се сретнал уште еднаш, но веќе во својство на осомничен. На втората средба не кажал ништо, молчал. Неговиот адвокат Александар Новаковски вели дека следната недела ќе ги видат доказите против Милевски, па дури тогаш ќе одлучат дали тој ќе даде своја одбрана или ќе се брани со молчење. Русковска за Кичеец ја заврши истрагата, без да ја слушна неговата одбрана. Решението му го испратила по пошта во затворот Скопје, вели за Алфа Новаковски. Во понеделникот обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, известувањето дека истрагата за рекет е завршена, на Зоран Милевски Кичеец му го испорачало во притворот во шутка. Неговиот адвокат Александар Новаковски вели дека лично го подигнал од обвинителството за гонење организиран криминал. Сега имаат рок од 15 дена да одговорат по истото, односно да предложат своји докази. Милевски од вчера е дома. Мерката притвор му е заменета со куќен. Неговиот адвокат Новаковски во четвртокот поднел барање за замена на мерката со куќен притвор. Останува дилема од каде знаеле кога ќе заврши истрагата, како би се елиминирале основите Милевски да не влијае врз сведоци и дека нема да го повтори делото. Вчера обвинителството не се противеше Зоран Милевски од шутка да замине дома. Веќе во јавноста почна да се шпекулира дека Кичеец најверојатно се спогодил со обвинителството да биде соработник за поблага казна. Неговиот бранител тврди дека договор за спогодба нема, а тој и понатаму останува осомничен. Милевски е второ осомничен во милионската афера. На товар му е ставено кривично дело перење пари. Јавноста го виде на снимка како од домот на бизнисменот Орце Камчев излегува со чанта Луи Витон, во која наводно имало половина милион евра.